Како што најавив за позициите на владата во овие вести, најавено и потврдено гостување на вице-премиерот за европски прашања Бојан Маричич, успеавте да стигнете посредбата со лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски. Добре дојдовте во студиото на Сител. Добре најдов. Господин Маричич, се одржа денеска седница на Советот за безбедност. Го слушнавме ставот на председателот Стево Пендаровски и вие бевте присутен на таа средба. Тој вели за него е прифатлив предлогот, очекува заклучоци на владата и не само председателот, сите ги очекуваат заклучоците на владата по сето она што се случуваше овие изминати денови. Ги слушнавме размислувањата речиси на сите страни, гледавме изминатите денови остри реакции во јавноста по однос на овој предлог. Кој е планот на владата? Има ли конечна позиција? Видете, ова е една фаза во која што траат се уште консултациите и денешната средба меѓу премиерот и лидерот на опозицијата се во таа насока. Имавме во петокот средба на владината коалиција, денес Совет за безбедност, интензивни се контактите. Деновиве председател се изјасни, тоа е добро и мислам дека е аргументација во вистинска насока. Ние сакаме разумно, со ладни глави, иако знаеме дека и нормално и логично е целата оваа работа и да предизвикува емоции кај граѓаните, кај сите нас, но она што е важно, што ми сметаме дека сепак овој предлог ги обезбедува нашите црвени линии утврдени во парламентот. Така и ги презентиравме. Она што е првобитно за сите и вчерашните протести и реакциите јавни се пред се околу јазикот, да речеме. Во оваа форма во која што е предлогот сега, македонскиот јазик е целосно гарантиран, без додавки, без фусноти, без звездички, и е вграден во но со унилатерални изјави и на Бугарија и на Македонија и тоа јасно укажува дека некој има проблем со нашиот јазик. Тука нема дилема. Мислам дека е јасно веќе во јавноста кои се позициите на владата и што е точно со оглед на тоа дека веќе 3 дена и граѓаните сами може да го прочитаат. Преглед до предлогот. Мислам дека треба граѓаните да знаат. Бугарија како држава, една од државите членки во ЕУ, може да изјави по своја волја некој став во однос на македонскиот јазик. Тоа не ја обврзува Европската унија и така како што е ставено во таква реакција имало и во други организации, и во НАТО, и во Обединетите нации, и во ОПСЕ, секаде македонскиот јазик е впишан како што треба. Сега и во Европската унија со овој предлог е впишан како што треба и во иднина станува еден од официјалните јазици на ЕУ. Така што околу јазикот не треба никој да има дилема дека е заштитен и тоа ни беше една клучна точка тоа е ваш став, меѓутоа секој има право да го чита и да го толкува тоа на начин на кој што го разбира. Опозицијата вели дека тоа не е така. Слушаме експерти кои што велат дека тоа не е така. Еве, синоќа тука во ова студио беше Никола Димитров. Тој беше дел од процесот на преговори и со Бугарија, и со Грција, несомнено дипломат од кариера, човек кој што ги познава работите. Вели дека од трите позиции кои што ги поставува како загарантирани во целиот процес владата, еден е делумно точен, позицијата по однос на јазикот, целосно неточно е дека историјата не е дел од преговарачката рамка, целосно неточно е дека протоколот не е дел од преговарачката рамка и тука граѓаните веројатно ќе си одлучат на кого ќе му веруваат, каков став ќе заземат. Важно е што ќе прави владата во следниот како следен чекор. Дали граѓаните треба да стравуваат дека без разлика на реакциите во јавноста владата ќе се согласи на ваквиот предлог. Ние затоа баравме и доволно време за да објасниме, оти не е неважно што е вистината. Толкувањето на господин Димитров е на еден начин, иако и тој учествувал самиот во разговори во кои што дел од овие работи биле прифатени. Например, формулацијата за јазикот е речиси целосно извадена од претходните предлози на германското и португалското председателство. Меѓутоа министерот Османи вели дека сега има разлика. Димитров вели дека тогаш било согласно уставот на Македонија, сега дека таму ќе пишува дека до 45-та тоа било дијалект на бугарскиот јазик. Значи повторно е променета некаква позиција. Унилатералната нота на Бугарија ние не можеме да ја диктираме. Тоа е право на Бугарија, исто како што тие не можат нашиот одговор на таа нота да го диктираат. Меѓутоа, она што е важно е дека тоа ниту една од овие две ноти нема да има, односно бугарската нема да има влијание. Нашата се уважува, односно нашиот став се уважува, бидејќи македонскиот јазик останува како единствен, без додавки, без запирки, без звездички, како единствен на кој што ќе се преведува европското законодавство. И тоа е утврдено во рамката, тоа е нешто за што ние на вистина сме се бореле со години. Впрочем, тоа беше поводот за првичната блокада на Бугарија. Околу процесот, мислам дека е добро што
дел од партиите се изјаснија, дел допрва ќе се изјаснат. Ние разговараме со сите. Нам ни е навистина важно да сите го разберат овој момент кој што е клучен, пресвртен за понатаму. Ние сме се бореле... Но еве и председателот вели дека не е пресвртен, дека не треба во јавноста да се представува како историска можност и дека ако сега ја пропуштиме ќе се случи колапс на државата или ако сега одиме напред дека ќе се случи кој знае што. Така вели и председателот Пендаровски. Не, верувам дека сте ја слушнале неговата Јас изјава. слушнав неговата изјава, јас не спорам Вели дека ништо. манипулираат и власта и опозицијата Не со спорам граѓани. ништо, меѓутоа тој го прифати предлогот јавно и кажа дека е тој прифатлив за нас. И мислам дека ако го следиме тоа, дека можеби ова не е единствена шанса или последна шанса, меѓутоа ќе биде една пропуштена прилика ако кажеме не дефинитивно. Конечниот став, ако одлучиме да кажеме не, ние ќе треба да објасниме кои се натамошните чекори и зошто би кажале не. Но мислам дека треба на овој момент да му дадеме прилика и затоа нам ни е битно во тие широки консултации да бидат опфатени сите општествени кругови, за повеќето од граѓаните да бидат убедени дека ова е навистина предлог што треба да му се даде шанса. Впечатокот во јавноста е дека овие консултации се колку ради реда, да го пренесете вашиот став, дали ќе има некакво значење тоа противење. Слушаме Павле Трајанов вели јавно побара преку соопштение, тоа е дел од вашата коалиција, да не ставате подпис на овој француски предлог дополнително покрај тоа што бара да биде внесено во собрание, откако ќе се произнесе собранието, тој повикува граѓаните да бидат тие кои што ќе го кажат својот глас на референдум, дали се за или против овој француски предлог, за потоа во иднина ниту вие да имате проблем, ниту ВМРО ДПМН да има проблем, ниту било која влада во иднина да има проблем. Дали владата воопшто размислува во оваа насока да прифати такво нешто? Видете, во овој момент, мислам дека и граѓаните, и политичките партии, уште од 92 до денес се изјасниле дека сме за членство во Европската Унија. И дека тоа е наша стратешка определба. Нашиот пат никогаш не бил лесен. Ние сме почнале од многу незавидна позиција од Лисабонската декларација 92. Денес сме дојдени да бидеме членка на НАТО и да го очекуваме почетокот на преговорите. Постојано сме биле обременети со тешки проблеми и проблеми со соседите. Меѓутоа, секогаш сме се обидувале, СДСМ и владата и моменталната влада, особено во последните 5 години и овие 6 месеци, секогаш сме се обидувале да работиме со што поширок консенсус, во тој дух беше и денешната лидерска средба и секогаш во интерес на граѓаните. Ние за мали политички поени можеме веднаш да собереме ако денес кажеме веднаш не. Меѓутоа, проблемот нема да замине. Ние мора да бараме решение како достоинствено, како македонци со македонски јазик да влеземе во Европската Унија. Бугарија исто така има сериозни промени во ставовите, ако ја видите вие онаа рамковна позиција пред 3 години, која што беше усвоена во собранието, во однос на тоа што е денес, тоа е прилично различна позиција. Значи, нашата борба се исплатила и дала резултати. Ние како и да постапиме, мора да има поддршка прво во владата, значи затоа разговараме со сите коалициони партнери. Тоа е важно да го знаат граѓаните. Една средба имаше во петокот, продолжуваат средбите секојдневно. Исто така, мислам дека ќе се најде соодветна форма, правиме консултации со председателот на собранието, која да биде таа соодветна форма за консултација на собранието и на политичките партии во собранието и мислам дека во наредните денови, оваа недела што доаѓа, ќе соопштиме точно кои се наредните чекори. Но нам ни е битно овој предлог да добие легитимитет за да можеме да го спроведеме. Сепак ќе кажам, емоциите се разбирливи и ги имаме сите. Но нам ни е битно да имаме предлог кој што ќе го гарантира македонскиот јазик, нема да ги обремени преговорите со историските прашања во смисла да не мора Европската комисија да прави репери, критериуми со историски теми. Ама ова не е точно. Ова не Тоа е точно, точно, затоа што во преговарачката рамка стои дека ќе се гледаат годишните извештаи. Во кој дел? Дали можеме да издискутираме бидејќи влегувате во материјална расправа? Тоа стои во делот на добрососедски однос. Значи нема да влегувам во Ама битно е влегувате знаете веќе. како ова може секој да го прочита и да го види. Го има објавено на вашата веб страна. Така е, битно Тоа е го да го велат објасниме. експертите, тоа го велат луѓе кои што биле вклучени во целиот процес и сите бараат, вклучително и Павле Трајанов од Демократскиот сојуз, кој што е дел од вашата коалиција, бара да ги објавите протоколите, односно вториот протокол, кој што е многу клучен за оваа фаза, затоа што Бујар Османи ќе треба да стави прво подпис на тој протокол, па да оди сето ова останато. По моите информации, бидејќи тој процес се случува во Министерството за надворешни работи,
тој протокол се уште не е до крај усогласен во својот текст меѓу министерствата за да може да влезе на дискусија, но секако дека ќе влезе во дискусија во одредена точка. Меѓутоа, добрососедските односи уште од 2001 година, од кога отворен процесот на стабилизација и асоциација, се генерален критериум за членство. Генерален критериум значи дека се прави од страна на Европската комисија генерална оценка. Да, тоа беа позициите, ги слушнавме на Христијан Мицковски посредбата и разговорите со Ковачевски и прилично јасни позиции. Ви даде конкретна понуда, повера да се избришат 4 работи од францускиот предлог. Ако се направи тоа, вели одма да ги почнеме преговорите и да го прифатиме предлогот, или воспротивно вели да се каже не за овој предлог, тој ќе се повлече од брањето за предвремени избори. Дали нешто од ова е прифатливо за владата? Видете, тоа допрва ќе го разгледуваме, бидејќи средбата само што заврши, но она што можеме да кажеме дека треба сите да се поставиме одговорно во оваа ситуација. Мислам дека господинот Мицковски ги знае правилата како функционираат работите во ЕУ но мислам и дека не целосно фактички ги прикажа документите. Во документите годишните прегледи се дел од имплементацијата на договорот со Бугарија. Тој договор е ратификуван во нашето собрание. Исто како и договорот од Преспа, тие се заедно ставени таму. Тие се ставени во генералните правила, во генералните критериуми за добрососедски односи. По нив нема да се прават оценки за тоа како ние напредуваме. Тоа зависи од нас како ќе ги тераме билатералните прашања по овој што би требало да се потпише и по било кој нареден протокол. Имаме еден протокол потпишан 2019 од Димитров кој што никогаш не бил спроведен. Важно е во тој дел работите да зависат од нас. Исто како што уставната промена. Сакате да кажете дека сега ќе се надеваме дека ќе потпишеме втор протокол и дека нема никогаш да се спроведе? Не, напротив, јас велам дека треба да потпишеме протокол онаков како што ни одговара да го спроведеме, а не да не го спроведуваме. Добро, дали во овој протокол, еве да бидеме искрени, вие го знаете протоколот. Дали во тој протокол се содржи она што веќе го објави бугарската министерка за надворешни работи и го стави на гласање во бугарското собрание отворено, јавно сите пратеници да кренат рака да кажат за или не, дека на Самуиловата тврдина во Охрид треба да ставиме табла, дека тој бил бугарски цар, дека мора за 2 години да ги смениме учебниците за 7 и 8 и ни за други тој протокол кој што беше пратен во собранието на Бугарија пишуваше долу дека е неусогласен, дека ние не сме се договориле за таа содржина. Дали тој ќе го потпише, тоа ве прашам. Ние во делот на работата на историската комисија секогаш сме имале став дека историјата треба да се остави на историчарите. Ако историчарите утврдат некаква формулација за било кој историски лик, и ако таа потоа треба да биде и ќе биде објавена, нашите историчари зборуваме согласно нивните знаења и нивните ставови. Ниту ги притискаме како да одлучат, ниту до кога. Добро. Само да има определена динамика во која што ќе изнесуваат ставови. Кога ќе има заеднички став за некое прашање, тоа треба јавноста да го знае. Тоа е целта на таа историска комисија, струката да ги даде мислењата за историјата, не политичарите. И тоа ни е став од почетокот. Сакам да кажам дека и со овие вакви формулации ние имаме гаранција дека ги почнуваме преговорите. Тоа одложено на 2 пати. Ако ние денес еве хипотетички, ако ние денес кажеме дека овој предлог е прифатлив, ние утре ќе имаме меѓувладина конференција со која што ќе започне скринингот, а преговарачката рамка се усвојува на првата. Значи на првата конференција ќе се усвои преговарачката рамка, а ќе биде понатаму продолжено и објавена на втората. Во 2024 како што вели најрано председателот Стево Пендаровски. Тогаш кога за тоа ќе се создадат услови. Ова е веќе излишно затоа што имаме многу јасни позиции на лидерот на опозицијата кој што вели да не се прифаќа предлогот, нуди дури и да нема избори. Јасно председателот на МАНУ вели да не се прифаќа, Македонската православна црква вели да не се прифаќа, голем број на граѓани, па дури и поранешни високи функционери на СДСМ излегоа и повикаа да не се прифаќа. Што да очекуваат граѓаните, што ќе прави владата? Дали ќе ги земе во предвид овие размислувања или покрај ваквите размислувања има можност да се прифати овој предлог? Ние сите предлози и сите мислења ќе ги земеме во предвид. Но одговорноста е сепак на оние што носат одлуки. Мислење може да има секој, треба да има секој. Ние и претходно сме имале мислење и на МАНУ и на другите. Особено е битно што кажуваат експертите во МАНУ. Имавме за Советот за македонски јазик вчера даде изјава, еве и тоа треба да го кажеме, дека со овој предлог се заштитува македонскиот јазик и идентитет. Значи имаме различни мислења кои што треба да се земат предвид и треба да се вградат во нашата државна политика. Ние сме за
на крајот секогаш за иста работа. Да го зачуваме нашиот идентитет и јазик. Не можеме ние да прифатиме асимилација затоа што не е можна асимилација кога имаме држава и јазик што се признаени, но исто така и да станеме членки на Европската унија, што ни е основна стратешка цел уште од основањето на Ќе го следиме тој процес, морам само на кратко да ве прашам затоа што Така јавно што, на крајот јавно ќе беше донесеме одговор. посочено дека министри од владата се заканувале на лица кои што не се согласуваат со францускиот предлог. Дали е ова точно? Прв пат слушам за ова, не. Значи ова не е точно. Ниту Во не сообштение Павле Трајанов вчера до медиумите порача дека бара да престане заканата за кривично правен прогон од страна на министрите кон оние кои што не се согласуваат со овој предлог. Не, апсолутно никогаш не сме се барем јас ниту не познавам министер кој што се заканувал некому заради тоа што размислувал различно. Ние само треба да знаеме дека исто како што имаше сериозни напади од трети држави кога станувавме членка на НАТО, треба да ги очекуваме и сега. Од тие што немаат интерес Северна Македонија да стане членка на Европската унија. Наша задача е со сите проевропски сили во државата да дискутираме и да најдеме решение кој што ќе не однесе таму каде што сакаме, во ЕУ како македонци кои говорат македонски И јазик. само за крај да ве прашам дали е одговорно, дали европскиот министер за надворешни работи јавно да порачува дека ако се одбие францускиот предлог во државата ќе се случат меѓуетнички тензии. По моите информација, како внимателно слушате изјавата, тоа не го кажува министерот Османи и мислам дека таква кохезија има и моментално и во изминатиот период помеѓу владините партнери без разлика од која етничка заедница доаѓаат и ниво на доверба во која што имаме јасно исцртана државна политика, декларација во собранието и ставовите што премиерот јавно ги изнесе, сите тие се државна политика и сите се држат до тоа, без разлика од која етничка заедница доаѓа и затоа мислам дека не треба да се прави никаков меѓуетнички раздор на оваа тема, бидејќи и во време на потпишувањето на Преспанскиот договор и сега сите заедници покажаа на вистина големо разбирање за тоа што ни е важно на македонците.